Децата волонтери од Обштинската организација на Црвениот крст Тетово организираа спортски надпревари во салата во Средното медицинско училиште во Тетово. Надпреварите се дел од програмата на проектот ПХВ во Обштината. Како волонтери во Црвен крст, јас и Христина организиравме хуманитарен надпревар, во кој девајчини играат одбојка, машки играат футбал. Значи, имаме една цел. Целта е да се соберат што повеќе пари, да се помогне на деца со детска парализа. И голема благодарност до управата на медицинското училиште, кој ни ослободија салата за да се одржи овај надпревар. Средствата кои се собираат со реализација на ваквите проекти се во функција на поддршка на организациите кои имаат потреба од нив. Денешните собрани средства ќе бидат донирани за децата заболени од детска парализа.